Граѓаните револтирани од ЈСП вела дека и на високи температури принудени се да чекаат автобуси по половина час. Унија па кои живеат по приградските подрачија се жалат дека чекаат и по еден час, а понекогаш и два. Иако на табличките пишува за колку време ќе дојде автобусот, понекогаш се случува и да го нема, споделија патниците. Освен за нивната нередовност, луѓето се жалат и на лошата хигиена внатре. 6751, тоа е катастрофа, прљаво е. За да не влезе човек внатре, оти може да влијае, прљавштината влијае на инфекции, на самото здравје на човек. Климите не работат у ред. Вред е ако се троши повише гориво. Меѓутоа, па зашто ги имаме летен период? Зиме нема грење. Проблемот е што не се редовни. Некој пати во пола сат, саботи и недели, ја одам и во Илинден, по 2 сати, 3 сати нема автобус таму. Пишуваат на нив, оштетени се овие автобуси ве ноши, што ги имаме сега. Овие најнови ве се добри. Сметате ли дека треба да се набават нови еколошки автобуси? Треба да се набават, и како? Ми не сме стока, например, да се гураме во многу, се гураме во автобус. Од град Скопје денеска преку соопштение вината за дотрајните автобуси му е префрлија на председателот на Советот Трајко Славевски. Била дека Славевски не ја става предлог одлуката за набавка на еко автобуси на дневен ред и со тоа постапува спротивно на деловникот. Иако е доставена одлука за нови автобуси за следната седница, председателот на Совет Трајко Славевски спротивно на деловникот и статутот воопшто не ја става точката на дневен ред за гласање. Единствена одговорност по повеќе од две години за недостатокот на автобуси во јавниот превоз имаат советниците од ВМРО-ДПМНЕ, кои се власти мнозинство во град Скопје и од кои зависи дали ќе има нови еко автобуси и подобар превоз. Тилма разговараше со еден од возачите на ЈСП кој сакаше да остане анонимен. И тој ни кажа дека итно се потребни нови автобуси за да се задоволат потребите на граѓаните. Председателот на Советот Славевски ни кажа дека наредната седница ќе биде во среда, а точката најверојатно нема да биде на дневен ред, бидејќи ја нема потребната поддршка од советниците. Во текот на предизборната кампања, градоначалничката Арсовска ветуваше набавка на нови еколошки автобуси. Но откако се разиде со ВМРО-ДПМНЕ, со чија поддршка дојде на функција, точката за набавка на еко автобуси не може ни да стаса на дневен ред.